Благодарам колега Бицевски. Поранешниот заменик министер пред мене детално ги образложи причините поради кои што се појави потреба за настанување на водостопанското предпријатие, едно централизирано предпријатие. Јас може да кажам како пратеник кој што доаѓа од еден земјоделски крај, имено знаете сите дека поранешна општина Кочани во која се офатени сегашните општини Чишиново, Облечево и Зрновци. Доста од населението се бави со земјоделство и секогаш, значи, ваквите законски измени кои што идат во нивен прилог се општо прифатени и се на задоволство на сите. Како што кажа и колегата Мицевски пред мене, нашата партија, односно ВМРО-ДПМН, се ја карактеризира како селанска партија, меѓутоа ние продолжуваме со таквата практика, продолжуваме со давањето на субвенции на земјоделието, бидејќи земјоделието го сметаме за една од носечките гранки, а со самото тоа и водоснабдувањето. Затоа не случајно во нашава програма се предвидени толков голем број на проекти кои што се од оваа област и, ако не се лажам, мислам дека годишно се предвидени по над 20 милиони евра инвестиции во водостопанскиот сектор. Како пратеник кој што доаѓа од Кочани, можам да ја спомнам само една капитална инвестиција, би рекол, тоа е браната Речани на Оризарска река. Пристапниот прат на браната веќе е завршен, тоа ќе биде еден капитален објект со кој покрај водоснабдувањето на општина Кочани ќе придонеси за наводнување на над 1500 хектари ново земјоделско земјиште. Што ќе значи тоа за земјоделците од овој крај, мислам дека не треба посебно да се објаснува. Исто со тоа трајно се решава и проблемот на водоснабдување на општина Кочани. За оние кои што не знаат, значи сега водоснабдувањето на општина Кочани се одвива преку две препумпни станици. Значи водата два пати се препумпува и се носи до фабриката за вода. Тоа представува големо оптеретување за комуналното предпријатие во смисла на сметки за електрична енергија, плаќаа по неколку стотици илјади евра. Со изградбата на оваа брана, значи водата ќе се спушта по гравитационен пат во фабриката за преработка на вода и со тоа трајно ќе се реши проблемот со водоснабдување, а како што рековме, ќе се обезбедат и наводнување на над 1500 хектари земјоделско земјиште. Пак ќе кажам, значи ние продолжуваме со законските измени од областа на земјоделието кои се во интерес на граѓаните. Законот е веќе влезен во собраниска процедура. Очекуваме и колегите кои што се од сегашното мнозинство парламентарно да дадат подршка со оглед на тоа што овој закон е од општ интерес за сите граѓани на Република Македонија, односно за сите засегнати страни. Благодарам, колега.